Zdravo, deca. Crni od nerti negovite čudovišta gdje grabna Jana i Gazi. Cehke morame da gi oslobodime zašto gi nosa tvore gal, tamo saka da gi zatvorat, da gi mačat i da gi izerat. Ne čeka strašna i krvava borba. Evo ja, naša ta ptica poštatka, da vidime kakvi vestini nosi. Poveli, bombonče. Živi 100 hitri zeleni i 300 morske kućina, našite prijateljki, samo vidite, nije uvate ka crni od nerd, se krije u najzagadenite ostrovi na regal, nego najde me. Strašno, kapetane, ostrovite gi čuvat negovite čudovišta. A tamo ima mnogo gusta magla i lesno možeme da udrimo po nekoj podzemna karta. Ah, Jana. Prijatelji, gotov sam da odam i opekolo. Ma ne beri gajle, Jankova! Tigrovi moji morski, lavovi moji okeanski! Da, kapetane! Kažete mi, da li mi je strah? Strah mi je, kapetane! Kako ne mi je strah? Strah mi je, kapetane! Pa što ako nije strah? Zar prv pad sme go pobedili strah od osega? Ne, kapetane, samo... Se plaši me da ne odnese veter odvo nekoj nepoznat pravec, a nogu silno duva. Imaš pravo, Varise. Jankula, drži go crsto kormilo to. Tako je. Tigrovi moji, lavovi moji morski okeanski, dojdete do mene, držete se za mene. Mi dođa žinovski brak. Ne. Zašto me trebaš da opravam toa? Ajde, prispati! Reklamiraj gdje moj te proizvodi za deca i kada dobijaš sve što ke posakaš. O, dobro, sakam da umrem! Zašto da umreš? Eve, kje te zemam za žena, celi od regal će bide tvoj. To je postrašno i od smrta! A taka znači... Go sakaš? Go sakaš tvoj od Jankula, a? E pa slušaj... Imam dobre vesti za tebe. Jankula zajedno oslobodila trnale na omu da te spasat. Budali čista. Ne znam deka sam ovdje mamam. Da to ja to ovdje da gi zarobat mojte čudovišta. Ako će gi zarobam, će gi prihvatiš mojte uslovi. Ili će gi frlam za hrana na okijansko to čudovište Gorofa. Crni nerte, gdje dojdo? Mojte slugi dojdo, mnogo mi je drago što ve gledam. Zaštitnici moji bestrašni. I poznavate li moj te najhrabri borci, a? Ne gi poznavate. A ko je vinoven za to? Nije. Poglasno. Nije, šefe! E pa, ajde se ga da ispravi me ta greška. Ja sam Džinot Karuzo. Najsilen borec svog kečerska borba. Posega, nikoj me nema pobedeno po fer kečerska borba. Ja zgo čuvam crni od nerd. Samo neko, ako mu reče nešto, poskite ga mu zdrova. Ajde, ne bidete toliko grubi. Sledni on. Ja sam Čučeto Akira. Kralog na karatistite. Ja sam Zmeot Ognen, kralot na ninja zmeovite. Prijateljite me vikat Ognen Man. Ete, ete ti je
Тие ќе офатат твојот јанкула. Но еден ден ќе сватат дека вистинскиот непријател си им ти, црни нерте. Немојте да слушате. Сака да ви придобие со своите лаги. Јанкула и Бурила се сдружиле за да ги уништат нашите фабрики за детски производи. Хајде, дојдете по мене. Додека вечераме ќе ви го кажам планот. Планот како да ги фатиме нашите непријатели. Хајде! Леле, бабино, колку си вообразена. Црниот нерт е најдобар, најсилен, најубав господар на регал. Те венто кватро биле бачи! Гледај и учи како треба да ги рекламираш патиките на црниот нерт. Спортска сензација! На хиподрумот во Париз победил куциот конј Морис. Од каде е тој? Од крајот мој, мој! Како стигнал прв? Па него го престигнал и црв, црв! Освојувал награди за чешање од огради, е сега му ја летнал, како москалица светнал, светнал! Го оставил арабскиот кат, токму на половина пат, ветерот му бил джокей! Бегало конска мува, морало ставца се чула, компјутер да не го водел, по ласерски знак да не одел! Ништо тоа! Говори си аз, а ти не послуша нас, а ти не послуша нас! А ти не послуша! Не ме смей! Тие редки прилики трчал во наши патики! Патики! Црниот! Не! Добре, добре! Добре, правецот е до вас! Лави мој морски! Тигрови мој океански! Дали го слушате оно што го слушам јас? Слушам женски глас плаче, може би бара помош! Јанкула! Мртни го бродот малку далеко, доближи се до брегот! Веднаш, капетане! Живи 100 хидри зелени! Па тоа е шумската самовила! Енеа на брегот ја гледам! Хе-хе! Шумска самовила! Кого толку луто колнеш, пријателке наша? Варила! А кога друг Борила, пријателе, ако не оне лошотија црни од нерт? Црне чува да го удри право в срце и да го разковати парче по парче! Човечиња! Погледнете што ми направи од шумава! Ровја да го ровја се па на дно земји да го фрли. О, Борила! Сите мои предци ја чувале оваа шума и од лоша ја да чувале само јас не можам. Црниот нерт ја прекри со отровни чадови од неговите фабрики и шумата се исуши. Изворите ми ги затру, то што беше животинче се ми умре. Приштот да го умре. И челите ми ги затру врани да го изедат. О, Борила човечиња! Не плачи, сестро Самовило! Ние тргнавме да го фатиме црниот нерт и да ги ослободиме Јана и Гази! Борила! Жити мене! Жити мајка и татко, казнете го црниот нерт! И внимавајте, бидејќи има поставено шпиони! Да би птите ги изеле и приштот да ги умре!
Ti se kol nam, sestro, samomilo, neka crni od nerdke plati za sinte svoje izlodela! Lavovi moji morski, tigrovi moji okeanski, dojdete okolo mene, soberete se site, morame da bideme pretpazljivi! Tako je, kapetane! Hajde! Kade si, Borila? Kade ste, čovečinja? Kade je toj? Nekoj si junak, Janku. Evi gi, pogledajte gi, slugite na crni od nerd. Od koga ne sme jadele palačinki, od meljeno džinovsko meso. A, čovečinja? Tako je, kapetane! Abre, vije ste bile eptensitna boranija. Vije sakate da ga uništite, moj dobar gospodar crni od nerd. Crni od nerd, dobar! To je laga! Činovska laga, tako li je tako? Crni od nerd je dobar, zato što proizvedu najumavi proizvodi za deca. A vije sakate da ga uništite to? Ne li se slatki, a? Da. Pogledajte samo koliko ovi glavčinja ima. Ušte da imate malku umbo, ti je glavčinja, kajke mi beše kraj od. Ti si, znači, to i Janku. Dobre, ti si bio pomalečko i od zrno graža. Še, nemoj da navreduješ. Ako zemam ja s tebe da te delkam, od tolkav džin ima da napravam 1000 mali džinčinja, razbra? Kakov džin, ne, Jankula? Pa ne gledaš li te kaj je obična gasenica? Kuso petle i prazno tenđere. Kako ne nije sram, bre? Tolkava i džinovi po 500 kilo imate, a dozvolite crni od ment da me vleče za nosot. A vre ti, sakaš da me iznerviraš? Ama ja si imam džinovski nervni značaj. I najspokojno vi velam. Aj, vratete se od tamo od kaj što ste došle. Da ne počnem da ve mesam. Toj što go brani crni od erd, e ne prijatelj za deta da tako li je čovečija. Ova ne je fer. Podgotvite se na borba. Tebe tepam vo fer, kečerska borba. E tako. I sega, duri ve mesime, čujte ja pesnata, što ke vi ja ispejeme. Pesnata, što se peje za mene. Za mene. Jas sun džin, o džin, naj džin, sostra, šenlik i strašen krik. Noj džin, od džim, e neči sin. Mama, ba džin, na ta to džin. Noj džin, od džim, e neči sin. Nama, ma džin, na ta to džin. Sun bil sladko bebe džin, sun nosel kapče od somot fin, sun sedel na nog šir sin. Sum spijel po džinovski krin, sum trapal so džinovska cvečka, sum se borel so džinovska mečka, sum kubel džinovski strački, sum frlal džinovski mački, sum lapal o džinovska palica, sum se vozel do džinovska stanica, sum lovel vo korito so edra, sum se smejal so smeja vetra, sum crtal so džinovski četki, sum dobival džinovski petki, sum rastel so džinovska brzina,
i dostignao ogromna visina. O džin, naj džin, so strašen lik. Baš primer fin, za primeren džin, so džinovska vistina, završuva mojata saga. Džin sum što štitam deca, se drugo džinovska laga. Ha! Lavovi moji morski, tigrovi moji okejanski, dojdete kaj mene! Da! Sarem, ne gledate, deka se mnogo posilni od nas, ke treba složno da gi napadneme. Hajde, mrežat! Kaš, neko pokanom! Hajde! Hajde! Priznavate li sega, a? Ne, ne, ne priznavame! Čarliot Nerte ma nogu dobar! A be ovi je septem glupavi, kako dobar! Hajde da im dademe od proizvodite na Crniot Nert, da vidat da neka probat, hajde! Sakaš, sakaš da kasteš malku čokoladce Crnert, a? Može! Sakaš, hajde! Ajde, napi se sok crner, ajde, napi se! Ušte, ušte! Ajde, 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 ajde! Daj mu na drugi od! Ajde, sok crner! I, i! Stoji! I, kako stoji? Kako ste? Super! Kako, kako bre super? Pa ovi je možda dizelan cel železen most! Aj, slušaj! Da li ste progutali vije kamion za otpadoci, pa sega sve što ke izvedete odi vo kamionota? Abe, prijatelji! Вие сте биле птен добри, много добри. Наместо да не тепате, вие не храните со најубавите производи на црниот нер. О, Бори, мајко! Мајко! Што? Што ви е? Што ви е? Ме боли мојата чиновска пупе! Изгледа... Изгледа нека добив джиновски... Видовте ли, видовте ли што направи од вашите стомаци производите на црниот ерт, а? Замислете си што се ќе им направат на нежните стомачиња на децата, а? Видовте ли? Значи, нас црниот ерт не лажел. Па ме лажел. Леле. Пријатели, само да се олесниме ние, ќе дојдеме со вас. Па ко ќе му влепне по една... Джиновска шлаканит! Брзо наше то, джиновско наксиче! Брзо! Брзо! Добро дојдовте, човечиња! Добро ве најдовме! Непобедивото Џуџо Акира и неговите мајстори во карате! Ајде! Време ми е за вежбање! Ајде! Ајде, лари се! Ајде, нека вежба! Јате ли? Од него ми е страф. Тој е седум пати посилен од мене. Со своји очи сум видел како претепа седум джина за седум секунди. Акира, Акира, црниот нерт не лажа. Вие го предадовте црниот нерт. Заслужувате казна.
Što je volku silen, a? Pa dobro, Akira, ježde ti morsko, zašto go štitiš crni od nerd? Što mi prašurate ti vi kaža? Od vербата во децата. Кога бев малечок, верував дека децата постојат само во приказните. Но кога пораснав, сретнав едно дете. Здраво ми рече, јас сум дете. Здраво му реков, јас сум Џуџа. Тогаш и детето ми открио и мислело дека џуџината постојат само во приказните. Цел ден си игравме, а кога се разделивме ми рече, здраво, сега јас морам да одам да раснам. Ако кога ќе пораснам, ќе напишам приказна за џуџината. Е, од тогаш ветив дека ќе ги штитам децата. Затоа го штитам и црниот нерд. Но, Акира, црниот нерд е измамник. Тој ги користи децата за да се збогати. Со тебе нешто не е во ред? Зашто? Не ми веруваш, но јас имам доказ. Ајде да ги видам тие лажги пред да те ставам во мојата збирка на претепани јунаци. Добро, ајде, дајте му да проба од пудингот што се произведува во фабриките на црниот нерд. А знаеш ли што значи ова? Што? Тоа што пишува овде. Овој пудинг влева надеж, здравје и сила. Значи јас ќе видам посилен. Веќе чувствувам дека силата ми се распоредува по целото тело. И сега ми се собира во брадата. Ај, што е ова, ми ја губам силата, ми ја губам мојата прекрасна брада. Борила, што ми подмета, зарем не ти е жал, а? Ништо јас не ти подметнав, Акира, пријателе мој. Брадата ти паѓа од пудингот. Полни со штетни состојки. Зарем не разбираш? Замисли, што ќе се случи со децата кога ќе почнат да го јадат тој пудинг што го произведува црниот нерд? Што и тие ќе изгубат силата? Да. А ќе им падне и косата? Да. Ај, страшно. Страшно ми како? А што ли ќе помисли за мене мојот пријател детето? Борила, човечина, Јанкула, простете ни. Одиме да го фатиме црниот нерд. Така е, Кира! Така е, пријатели! Сите на своите места! Јанкула, фати го кормилото! Напред, пријатели мои! Лавови мои морски! Тигрови мои океански! Напред, кон регал! Да го фатиме црниот нерд и да плати за сите свои злодела! Што е тоа? Малечко, зеленко, стои на гранче и блуе огинче. Мало немирно змејче. А што е тоа? Големо, зелено, стои до светилник, ококорило очи, начурило уши и не диши. Тоа сум јас, змејот Огнен. За пријателите, Огнен мен. Ги чувам фабриките на црниот нерд. Јас сакав да направам нешто многу корисно за децата. Затоа црниот нерд ми ја даде оваа работа. Главен чувар на фабриките со детски производи. Без моја дозвола никој не може да помине. Ние можеме! Кој рече ние можеме? Ние рековме, ние можеме! Ние рековме! Зари вие сте со нив, пријатели мои?
Зар не требаше да ги спречките да го гонат црниот нерд? Светко Нинджо! Нас црниот нерд не лажа! Не лажа! Да, тој ја грабна и мојата Јана! Да! И нашиот сторичен газ! А тој сака да ги излаже децата! Ако не појдеш со нас, тој ќе успее во тоа! Да! А мене ли најдохте да ме лажите, а? А добро, пушти не да поминеме! Кажи ни кај отиде црниот нерд! Ај се крие! Шо вечиња? Чув дека вие сте сакале да одгатнувате многу загадки. Да, сакале! Ако ги решите моите две загадки, тогаш ќе ме пуштам. Ако не, живи мајка, ќе ме испечем како цел вувки. Па кравче му, Моцко, па што да правим, а? Нека ги постави! Велки нашите 10 глави се поумни од неговата. Кој што раѓа? Змеовите, змејчиња, китовите, кичиња, лавовите, лавчиња, буовите, бувчиња, луѓето, дечиња. Кој раѓа автобуси? Е, па нив ги носат штрковите. Штрковите раѓаат штрчиња. Ги раѓа чудната цверка автобусосаурус по стандардна мета. Знам да, е ги внесува чиновска гуска право на станица автобус. Баш сте глупави! Автобусите ги раѓаат работниците. Работници за полешно раѓање автобуси пијте чај, црниот не. А добро, кравче му Моско, па тој му прави реклама на црниот не. Одгатнете! Како глувшо, сувшо, пораснал, 100%. Ши ми текнувалото на морската краставица, ич не ми текнува! Глув часов, час и послушал роднина, и схватил, што ма кишка, што е до година. Не се грижа долго бркат мачките, така толко сиги, што е до нервите. Сигрид сколка мата, рата по рата, Сигрид сколка мата, тата по тата. Глув часов, час станал ко планина, глув часов, час станал ко планина, добил меше и окус планина. Па, желче ми Моцко, како не ми текна? За да ти текне, треба да ги јадеш производите на црниот нерд. Производите на црниот нерд се докажано средство за зголемување на умните способности. Значи, изгубивме! Што да ги правам? А сега, ајде, одете си, затоа што оганот сам ми доаѓа на уста. Ајде, одете си, да не ви ги кажам сите вештини на нинджа змеовите. Не, ајде! Овнечо, чекте да ти објаснам. Што? Што уште сте тука, а? Е, сега ќе ве испечам како торт. Чекај, чекај, Овнечо. А како знак на твојата победа, еве, изеди го ова чоколадно бомбонце. Да, изеди. И ќе го изедам. И ќе го изедам. Што убаво мириса, како да е од фабриките на црниот нерд. Точно, тоа е негов најнов производ, најнов рецепт. Чека да видам што пишува. Природни сладки. Да. Вкус на невозможни плодови. Да. Лева енергија дава сигурност. Да. Сега, поганот ќе ми биде 10 пати посилен. Што е? Што е ова? Ми го нема оганот! А што ми направивте? Да не ми ставивте против пожарна кола во Трпичево! Против пожарен авион! И една специјална цистерна за гасење пожара! Ништо не ти ставивме! Ја дадохме онаква каква што ја направи црниот нерд! Да. Е, сега, дали ми веруваш дека црниот нерд лаже? Не верувам! Не веруваш, да. Е, тогаш изеди уште едно чоколадно бомбонче. И ќе изедам. И ќе изедам. Тело, тело. Ајде, ајде, ајде.
Браво, а? Браво ли? Што е се? Немам повеќе ни чат. Нема. Од огнен змеј станав обичен куштермеј. Баш сум бил будал што умирував на црниот нерв. Пријатели, која ќе ми се врати оганот, ќе го запалам бродот и сите фабрики. Така, така треба. Да одиме по него да обркаме. Ајде по мене, пријатели моји. Ех, лавови мои морски, тигрови мои океански, одиме напред кон регал. Времето е поволно, ветерот е поволен, јас сум подготвен за борба. Дали сте вие подготвени за борба со црниот лед? Туљани мои морски! Тоа сакам да го чујам од вас. Затоа сите на своите места, правец! Кон регал, да го фатиме црниот нер, да го казниме за сите злодела што досега ги сторил. Напред, туљани мои морски!